Почитувани, скандалот во кој што е вплеткан пуленот на Груевски Христијан Делев денеска добива нови димензии. По доказите за подпишаниот анекс договор, кој што ги потврди и Делев, со кој што незаконски и без овластување го слободува од платење на закуп лозарство Таринци за 334 хектари, денеска објавуваме нови докази за ист ваков случај, но за 3220 хектари дадени под закуп на Вардар Градско. Ова е основниот договор за закуп, склучен во 2004 година, согласно кој што корисникот е ослободен од платење на закупнина во период од 4 години, од денот на уписот на регистрацијата, пререгистрацијата во Трговскиот регистр. Ова право го имале корисниците согласно Законот за трансформација на предпријатијата и задругите со обштествен капитал кои стопанисуваат со земјоделско земјиште. Ова е решение на регистрационниот суд Скопје 1 Скопје, од каде што се гледа дека уписот во регистарот на АД Вардар Градско е од 28 април 1999 година. Ослободувањето на 4-те години од платење на законската закупнина теча токму од овој упис, односно од 1999 година. За ова постои уште еден доказ, а тоа е мислењето на Државниот правобранител на Република Македонија, кој што за овој конкретен случај констатира дека закупнината се платја од моментот на склучување на договорот за закуп, а тоа е 5.5.2004 година. Денеска приложуваме нов анекс договор, подпишан повторно од заменик министерот Христијан Делев, со кој што го ослободува од платјање на закупнина акционерското друштво Вардар Градско за период од 2004 до 2008 година, за вкупно 3220 хектари, спротивно на мислењето на Државниот правобранител на Република Македонија и спротивно на одредбите на Законот за земјоделско земјиште. Делев е должен да одговори врз основа на кој тоа закон ослободувал фирми од платјање на закупнина. Дали имал овластување да подпишува договори како заменик министер во име на Министерството? Во колку вакви случаи е вплеткан Христијан Делев и како доаѓа до договорите кои ги покажува во јавност кога тој повеќе не е вработен во ова Министерство? Земјоделците, чии што пари и чија што земја се злоупотребени, очекуваат одговори. На самоволијето на функционерите на Груевски доаѓа крајот. Време е за вистината и за враќање на довербата во институциите на државата. Земјоделците имаат право да знаат како фирми блиски на власта противзаконски се ослободувале од платење на закупнина, додека на вистинските земјоделци, ако еден ден задоцат со платење на закупнината, им се укинуваат субвенциите. Ке исправиме оваа неправда, по промените доаѓа вистинска грижа за земјоделците и за земјоделското производство. Благодарам.